Господин Костадинов, моето прашање е ако вчерашното сообщение од опозицијската Волна РД донане за излагање на изборите поради изголемениот број на ковид заболени на локалните избори во Штип и во Власница. Кој е ставот на Социјалдемократскиот сојуз? Испаднете на избори или ќе седнете да разговарате бидејќи оставија некаква можност за договор во следниот ваден? Благодарам, миле, за прашањето. Ако некој во оваа држава нема право да збори за справување со COVID-19 вирусот, тоа со сигурност е ВМРО-ДПМН. Ставот на ВМРО-ДПМН околу евентуално околу барањето за одлагање на локалните избори е апсолутно во насока исклучиво на зачувување на фотелијата на Христија Мицковски внатре во ВМРО-ДПМН. Свесен е дека шансите за победа на предвремените локални избори и на избори, кога и да се, и било какви и да се, се многу мали. Од таа причина ви кажувам дека ако ги уверивме граѓаните дека парламентарните избори, согласно сите здравствени протоколи за заштита на здравјето, беа апсолутно безбедни и сигурни по здравјето на граѓаните, со сигурност такви ќе бидат и предвремените локални во Штип и во Пласница. Зошто ви кажам дека ВМРО-ДПМН не може и нема право да зборува за COVID-19 вирусот, особено не за справување со истиот? Јавноста е сведок дека опозицијската ВМРО-ДПМН нема став уште изградено дали коронавирусот е опасен или не. Имаме ситуација во која во собранието не обвинуваат за смртност, паралелно на тоа бараат оставка од Венко Филипче, а од внатре член на извршен комитет излегува со изјави во дебатни емисии и вели коронавирусот не е опасен. Вели ако постои втор бран, треба некој да ме убеди во тоа. Такви несериозни, деструктивни, би рекол нехумани изјави, со сигурност граѓаните ќе ги ценат. Суштината на прашањето е дали ќе бидат предвремените локални избори безбедни по здравјето? Да, согласно сите протоколи и мерки за заштита на здравјето, изборите ќе бидат 100% безбедни. Она што не е безбедно по здравјето на граѓаните, се протестите на ВМРО-ДПМН. Она што не е безбедно по здравјето на граѓаните, се активностите на ВМРО-ДПМН во рамки на парламентот. Вчера бевме сведоци, ги вадеа маските, без почитување на мерките за заштита, свиркаа свирчиња во собранието. Тоа е загрозување на граѓаните. Локалните избори, каде што граѓаните ќе одлучуваат за тоа кој ќе ги води општините, со сите протоколи ќе бидат 100% безбедни. Благодарам.